Се работи за објект инвестиција од Агенцијата за млади спорт при владата на Република Македонија, вредна 150.000 евра. Пред десетина дена Општина Кривогаштани направи технички прием, односно прво предавање со Агенцијата за млади спорт и моментално повеќе наменското игралиште во собственост на нашата општина. Во склоп на тоа, како градоначалник, исклучиво ќе се ангажирам околу ангажирањето на младите за спортски и спортски рекреативни активности и за таа цел, значи како градоначалник вработив едно дете, односно волонтер во Општина Кривогаштани, чија што исклучиво задача ќе му биде да ги ангажира младите да го користат максимално ова повеќе наменско игралиште во традицијата на спортскиот дух, во традицијата на спортска рекреација, да ги отргнеме малку младите од интернет клубовите, од интернет активностите, бидејќи сепак спортот е еден од најважните сегменти за правилен развој на секој еден човек, на секое едно дете. Како градоначалник планирам во наредниве години, неколку години, да формираме и едно јавно предпријатие кое што ќе се занимава исклучиво со спорт, односно со спортски активности, бидејќи во фаза на изградба и спортската сала во основното училиште Манчо Матак, и во таа насока планирано е да се формираат општински клубови на деца до 9 одделени, кои што ќе бидат ангажирани, односно ќе бидат вклучувани во сите спортски активности низ цела Република Македонија. Во договор со другите градоначалници ние ќе направиме, значи, меѓуопштинска соработка за спортски активности и спортски надпревари, се со цел јакнење на спортскиот дух и спортскиот дух кај децата и оттргнување, значи, на сите оние пороци кои што негативно влијаат врз развојот на секој човек.